Вашингтон, ова е ТВ журналот на Гласот на Америка на македонски јазик Newsflash, а јас сум Лилица Китановска. На распит во Конгресот се разговараше за Македонија. Деталите ќе ви ги донесеме веднаш по светските вести. Бројот на жртви од цунамито што ги погоди островите во јужниот дел на Тихиот океан најверојатно ќе нарасне на над 100, соопштија властите. Најголем број на загинати има во Самоа, најмалку 60. Подводниот земјотрес што се случи во вторникот бил со јачина од 8 степени. Некои од брановите биле високи и до 6 метри. Земјотрес со јачина од 7,9 степени по Рихтеровата скала го погоди крајбрежјето на индонезискиот остров Суматра, близу градот Паданг. Потврдени се 13 жртви. Имало многу оштетени згради и предизвикани се пожари, а епицентарот бил на длабочина од околу 80 километри. Овој земјотрес не предизвика цунами. Едно од најсмртоносните невремења последниве години се движи низ југоисточна Азија, опустошувајќи села во Камбоџа, предизвикувајќи лизгање на земјиштето во Виетнам и поплавувајќи голем дел од главниот град на Филипините. Бројот на жртви е 298, но се очекува да расте. А во Белата куќа во тек е важен состанок за иднината на војната во Авганистан. Покрај председателот, меѓу учесниците се шефот на Централната команда Дейвид Петреус, подпредседателот, секретарот за одбрана, државната секретарка, специјалниот пратеник на Обама за Авганистан и преку видеоврска командантот на американските трупи во Авганистан, генералот Стенли Макристол. На распит во Конгресот за Западен Балкан, македонската влада беше пофалена за подобрување на атмосферата во преговорите за името и беше речено дека спорот не треба да биде пречка за почеток на преговорите со Европската Унија. Распитот го следеше Јане Бојаджиевски. Со распитот председаваат демократите сенаторот Бен Кардин и конгресменот Алси Хастин, кои раководат со ова независна агенција на американската влада задолжена за почитување на Хелсиншкиот договор. Стюарт Джонс, заменик помошник државен секретар за европски и евроазијски прашања, е загрижен за политичката состојба во Босна и се погласните повици за нејзина поделба. Признавањето на независноста на Косово пак е неповратно, рече Джонс, но предочи дека таму се уште има незавршени задачи, како враќање на србите во своите домови и јакнење на мултиетничкиот карактер. Джонс илустрираше американската владина помош за Балканот со податокот дека во 2009 се инвестирани $160 милиони преку разни програми за унапредување на политичките процеси. Македонија ќе добие покана во НАТО веднаш откако ќе биде решен проблемот околу името со Грција. Джонс повлече дека последните месеци има позитивна клима, одговарајќи на прашање од сенаторот Кардин, дали независно од тоа кој ќе победи на воредните избори во Грција е можно да појде напред во преговорите. We have been gratified by the statements and the behavior of the Macedonian government. Задоволни сме од изјавите и однесувањето на македонската влада, особено изминатите 8 месеци. Мислам дека македонската влада треба да се пофали за подобрување на билатералната атмосфера што ќе олесни да дојде до решение. Ќе почекаме да завршат изборите во Грција, па ќе продолжиме каде што застанавме и ќе ги охрабриме двете влади да тргнат напред. Бьорн Ливрал, генерален директор за политички прашања при Министерството за надворешни работи на Шведска, која во моментов председава со Европската Унија, повлече дека спорот со Грција не треба да биде пречка за евроатлантската интеграција на Македонија. According to the European Commission, the former Yugoslav Republic of Macedonia is close to fulfilling the benchmarks. Според Европската комисија, Македонија е близу до исполнување на критериумите и препораката за почеток на преговорите за членство во Унијата. Може да биде објавена за време на шведското председателство со ЕУ. Земјата треба да биде наградена за реформските напори и нерешениот спор со Грција не треба да биде пречка за почеток на преговорите. Тоа прашање треба да се реши билатерално, со посредство на Обединетите нации. Администрацијата на председателот Обама и понатаму ќе остане вклучена во Балканот, во правец на просперитетот и поддршката на евроатлантската интеграција на регионот, најави Стюарт Джонс од Стейт департментот. Јане Бојаджиевски, Глас на Америка на македонски, Вашингтон. Дури
и без пандемијата на свински грип, што секако создава зголемен ангажман на лекарите, една студија покажа дека 60% од лекарите во Соединетите Американски држави страдаат од физичка и психичка премореност, што пак е одлична основа за правење грешки. Затоа универзитетите почнаа да организираат интензивни курсеви за лекарите, за нивна релаксација и подобрување на комуникацијските способности. Толку многу деца доаѓаат во ординациите за итна медицинска помош со симптоми на грип, што американските болници поставуваат шатори за преглед и диагноза, така што останатиот персонал и пациенти не се изложени на болеста. Ова е болница во Тенеси, каде доктор Вилијам Меј се обидува да прегледува пациенти колку што може побрзо. Во Рочестер, Њу Јорк, општиот лекар Майкл Шнајдер вели дека стресот оди по нагорна линија последниве 30 години. Според извештај од клиниката Мејо, 60% од лекарите повремено страдаат од симптоми на истоштеност, а кога тие се истоштени, прават грешки, што понекогаш пациентите ги чинат живот. Друга студија се занимавала со тоа како лекарите се справуваат со стресот. 70 општи лекари во Њу Јорк учествувале на курс за релаксација и комуникацијски вештини на Универзитетот на Рочестер. Доктор Майкл Краснер, лидер на студијата, вели дека видел голема промена кај лекарите по една година на обука за релаксирање. Теоријата на доктор Краснер е дека лекарите со подобри комуникацијски способности и кои знаат како и кога да се релаксираат, можат да избегнат емоционална истоштеност, како што е недостиг на чувство на постигнување или тешкотија на соживување со пациентот. Доктор Шнајдер вели дека курсот многу му помогнал. Лекарите, вели тој, во голем дел го заборавиле она што го учеле на универзитетите во врска со комуникацијата, заради што е од извонредно значење во обнова на тие вештини. Студијата, што може да се најде во новото издание на Американскиот медицински журнал, потенцира колку е важно да се обрати внимание на физичката и ментална состојба на лекарите, зашто тоа директно се одразува и на пациентите. Утре во Ньюсфлеш, Народна република Кина полни 60 години. Гледавте Ньюсфлеш на Гласот на Америка на македонски јазик, а на нашата веб страница на прашањето дали сметате дека Македонија треба да ја ревидира регулативата за безбедност на бродскиот сообраќај, 76% од одговорите се да, 17% се не, а 7% од учесниците во нашата анкета не знаат. Јас сум Лилица Китановска, ве поздравувам од Вашингтон. До гледање.